11. октомври 41-та. Светол, но и крвав датум од поновата и након многовековна бурна македонска историја, а нераскинливо поврзан со градот Првоборец Прилеп, од каде во мугрите на тоа црвено октомвриско утро, со нападот на градот и на бугарскиот затвор участакот, од страна на Прилепскиот партизански одред Гоце Делчев, започна македонското вооружено востание против окупаторите и фашизмот. Овој настан е важен во борбата за самобитност и самостојност на македонскиот народ, преку кој Македонија не станала квислиншка територија, туку жешко подрачје за фашистичкиот окупатор. Како нем сведок за овие тешки и мрачни воени времиња, денес во градот на непокорот и простумот сведочи и меморијалниот музеј 11. октомври, кој, како тогашен бугарски участак, важел за вистинско мачилиште за заробените партизани. Се простира на површина од 236 метри квадратни и има три сали со богата историска поставка од неколку воени периоди на Македонија. Музејската поставка во главната сала е посветена токму на настаните кои се случиле на денот на востанието. Таму е сместена и импровизираната соба во која од страна на бугарските фашисти крвнички се измачувале партизаните и нивните соработници. Слободарски Прилеп во таа 4годишна борба дал безмалку 700 жртви, а дури 15 од нив се прогласени за народни херои, како свој евиден синоним за вечниот непокор на секогаш борбениот и правдољубив македонски народ. Иако, во последниве неколку години, актуелната власт во Македонија ја става под срамен прашалник веродостојноста на овие исклучително важни историски факти. Прилепи Прилепчани пак денес, 82 години подоцна, достоинствено и гордо им се оддолжуваат на сите своји херои кои несебично се вградија во темелите на нашата државност и самообитност. Чествувањата за големиот национален празник, локалната самоуправа ги започна уште пред три дена со бројни културни, забавни и спорски манифестации, а ке ги заврши денеска со полагањето на венци и свежи цвекиња пред паметниците на хероите.